Ова умот го бистри. Така е, ќе водам. И тера на секс. Вино. А вино не си донос? Вино, она па ти вино носи. Има и вино. Има ли? Всичко има. Е, ја. Делчевски планинари. Правиме го. Оваа година ќе правиме ски лифтови, топови за снег. Ја не знам најубави краеви таму Делчево, верен мислам што се вика тука. Голак е најпозната планина по биодиверзитет на Балкан. Таму што ги има сите некои билки никога. Од баналистата детската го пива. Тоа е се има една црква на сам врв горе, како се казва? Чапка. Не е достапно, не е не можеш да видиш. Има црква горе, не е достапно, не можеш да видиш. И скрсите на колите таму, тоа е като... Много е лош пат. Не е шанс да дода со кола за голата. Не може да се има патиста. Врето на ду, главното, па после да се... Абе е така, ама треба да го спортира. Ја не знам тука, пред тера е некако Скопје стварно. Не мене ми да одија Гутугари од Софија. Thank you.
наши вещи же. Так что еще там страна сюда глупо, и с шанс. Я Дали освещение дела от нашата програма прогласувањето на добитниците на признание и благодарници од страна на федерацијата. Тишина! Комисијата за додолување на наградата Даре Джамбас на одржаниот состанок на ден 11.12.2013 година по разгледување на доставените предлози го донесе следниот заклучок. Наградата Даре Джамбас за животно дело се додели на Крсто Беака од планинарскиот спортски клуб Ѓорѓи Наумов од Битола за долгогодишни активности и придонеси за развивање на планинарството во Македонија. Од 1962 година е член на ПД Ѓорѓи Наумов од Битола, долгогодишен член на неговото председателство и во подолг период и председател на друштвото. Можно е активно учествувало во виколувањето и одржувањето на прекрасниот планински комплекс на Неолица. Учествувало клубот на организирање на многу маршеви и походи со голем број на учесници. Учествувало сите планинарски манифестации, организирани од планинарските друштва во Македонија. Секоја година по најмалку две акции на планините во поранешна Југославија. Дурмитор, Прокетије, Фрушка Гора, Јулиски Алби и други. Од 1993 година два мандати председател на Сојузот на планинарски спортови на Македонија. Во своето долгогодишно активно планинарење е добитник на многобројни признанија и дипломи. Го поканувам господинот Крсто Беака да ја прими наградата. Наградата ја доделува председателот на Федерацијата на планинарски спортови господин доктор професор Јовица Угриновски. Крсто! Крне! Што да кажам, честит празник денес, денот на планината, на најволото место на нашата планета. Посебна ми е чест, не и не струно да кажам дека на своја 81 година да добивам таква пакета. Ви пожелувам да сите, особено на младите, да имате успех лично во живото и во семејството. Користам прилика на сите вас и на мојот ценен пријател, професор Угриновски, да ви ја честитам новата година. Малце понапред, али сепак крило в срце. Да ви бидам така година. Години понатаму, комисијата постумно доделува награда за животно дело Даре Джамбас на Живко Арсовски од планинарскиот клуб Горов од Скопје и на Радован Богоевски Мунја од планинарскиот клуб Јелак од Тетово. Членовите на поблиското семејство да ги примат овие признанија. Ајде да стави. Ко ми кажа дека ќе треба да примам наградава, се мислев што да зборувам. Мислев дека ќе биде полесно.
можам да кажам дека беше еден од пионерите, еден од првите алхимисти во Јужна Македонија, учесник на експедиции и пред се учител на моите генерации. Но тие што го познаваат, тоа го знаат и подобро од мене. Јас ја користам приликава да направам една работа што во живота ќе не имам нападано. Да му се заблагодарам на татко ми за една од најголемите љубови во мојот живот. Љубовта кон планината и кон природата воопшто. Го поканувам и представникот од Слоенарскиот клуб Јела Кочетово, внук. Тоа е неговиот внук, внукот на Радон Богоевски Муња. Одиме понатака. Наградата за најголем дострел во планинарството во изминатата година се додели на Илина Арсто, прва македонка на Монт Еверест, планинарскиот клуб Трансверзалец од Скопје. Имали представник од клубот? Илина не е тука, или од фамилијата? Тоа е еден од најголемите дострели за 2013 година во планинарските спорти. И воопшто во спортот во Македонија. Колега, одиме понатака. Признание со златна значка за долгогодишна активност во планинарството се додели на Методи Френков од ПАО ентузијаст од Струмица. Дали е Методи тука или некој представник? Покануваме Методи да дојде. Оде! Оде! Тоби, тоби, тоби! Ајде! Да ти го забоде! Ајде! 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 Да постигнати резултати во планинарските спортови во 2013 година се додели на Александар Кирков, планинарскиот клуб Македон од Скопје. Александар Кирков има постигнати врвни резултати во низелот. Признание за особен успех се додели на македонскиот тим на експедицијата Врв Дамава 2013, организација на Балканската планинарска унија, на експедицијата Дамава 2013, организација на ВМО, членови од ВПСМ ја сочинува и тоа Радица Арсовска. Марија Стаменковска, гора под Скопи, представник на Марија. Ради се, земја за Марија. Земја за Марија, земја за Марија. Фото, Живко Темелковски од Листра Смока. Да ти се множат. Јани Беак. Тодор Чеќорджијев од Солунска глава Велес. Тодор се. Виктор Чумауза од Водовод Питова. Илија Белевски и Емесер Поповски и Бистра Скопки. Признание дечки за млада. Ајде, разбика. Чест.
Една страх не ме свртено за гръб и пола, нажаля макар пева да изпадиш.